Значи, министерот за внатрешни работи има огромен проблем во министерството. Све се плашам дека, знаете, ова е Македонија е мочуриште. Пропаѓаме, тонеме. Министерот гледам дека се труди да почне да го чисти мочуриште. Ама знаете како, мочуриште е, живеат крокодили, анаконди, се и се што се плашам дека може некој да ти ја одгризе рака, нога или глава. Тој што ќе се фати со ова, треба да биде свесен дека влага во нешто што може да го кошта многу. Имам еден пријател адвокат, тој ми кажува, вика, се разговарам со мои колеги, вика, адвокати, едноставно, вика, не може ова да се реши у Македонија, а не, вика, може да се реши. Како е па така, вика, ќе ми дадете мене да бидам јас министер за правда, и јас ќе ја решам работава за еден мандат, за 4 години ќе ја решам работата. Ама после тоа ќе треба, вика, да ми дадете едно 10 милиони долари, вика, нов идентитет за мене и за целата фамилија и некаде, вика, на Бахами, подалеку некаде таму да се отселам, вика, никој да не знае кај сум, затоа што, вика, ќе ме убијат, бе, вика, затоа што ќе им згазите на жулјот на многу луѓе и едноставно ќе станете мета за таквите, затоа што многу луѓе го користат системот за личен интерес. Затоа овие луѓе што се зафаќаат со оваа работа треба да се свесни дека почнуваат да чепкаат во осиње гнездо, што го викаме ние, така да може да има последици, не дај Боже, по истите. А би било добро ова да се расчисти.